Утре истекуваат антикризните мерки, а од владата сѐ уште нема информација за нови. Сѐ појасно е дека од среда граѓаните ги чека ново поскапување на маслото, лебот, млекото, јајцата и другите производи, барем за разликата во ДДВ-то, кое доколку престане да важи мерката за 0% ДДВ на основните производи, ќе се врати на 5%. Антикризните мерки предложени од владата беа усвоени во собранието во март, со што се намали ДДВ-то на основните производи од 5 на 0%. Трговската маржа се ограничи на 5, односно на 10% и се намали акцизата на горивата. Иако опозицијата тогаш бараше мерките да траат до крајот на годината, беше изгласано да траат до 31 мај. И на еден ден пред истекот сѐ уште немаме информација дали ќе продолжат или не. Единствено што е извесно до сега е дека нема да има замрзнување на цените на основните производи, поради што тоа можело да го наруши балансот на пазарот. Престанува да важи и цената за бесцарински увоз на суровини за месната индустрија. Трговците бараа продолжување за 6 месеци, а доколку не се случи тоа, најавија поскапување за 15 до 20%. Владата до овој момент нема најава дека размислува на ваков потег. Со ребалансот на буџетот одвоени се дополнителни 76 милиони евра за заштита на граѓаните, но како ќе бидат искористени, не се знае. Иако од Министерството за економија имаше најава дека мерки ќе бидат донесени откако ќе се знае сумата со која ресорот ќе може да манипулира за нови мерки.